بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين حدثي بوستوت أبو هريرة رضي الله عنه برنسوا دك الله بيض صلى الله عليه وسلم ركو Петте намази, джума до джума и Рамазан до Рамазан ги искупуваат гревовите помеѓу нив со исключок на големите гревови. Ебухурейре ради عنху, прнесува, от Аллахови, от пратеник, Аллаху анху пренесува од Аллаховиот пратеник салјаллаху алейхи ва дека рекол кој ке го пости месец од Рамазан, верувајчи и надевајчи се во награда, ке му бидат простени поранешните гревови. Талха Ибн Убейдулла ради Аллаху Анху вели, на Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, од му дојде некој човек со разбушавена коса. Го слушнавме неговиот громогласен глас, но не разбиравме што зборува. Се додека не се приближи до Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи оселем. Го праша за исламот, на што Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи оселем, му рече тоа се пет намази во текот на денот и ноќта. Човекот запраша. Има ли уште некои намази кои сум обврзам да ги клањам освен тие? Пратеникот салаллаху алейхи васелем рече. Нема. Освен доколку сакаш да клањаш доброволен намаз. Потоа, пратеникот с. Аллаху алейхи и васелем му рече и пост во месецот Рамазан, а човекот го запраша има ли уште некој пост кој ми е задолжителен освен рамазанскиот? Пратеникот с. Аллаху алейхи и васелем му рече нема освен доколку сакаш да постиш доброволно. Потоа, пратеникот салаллаху алейхи васелем му спомна зекат, а тој праша, има ли уште некакво задолжително делење на имот, освен тоа, на што пратеникот салаллаху алейхи васелем му одговори, не, освен ако сакаш да поделиш доброволно. После тоа, овој човек се сврте и замина, Велејќи, се колнам во Алла, на ова нема ништо да додадам, ниту било што ќе одземам. Пратеникот, салјаллаху алейхи во селлем на тоа рече, ако вистината е рече, се спаси. Ебу Хурейре, ради Аллаху Анху пренесува дека некој бедоин дошол кај веровесникот салаллаху алейхи и васелем и му рекол Аллахов пратенику, упати на дело, кое доколку го направам, ке ме воведе во дженнет. Веровесникот салаллаху алейхи и васелем му рече Обожавај го Аллах и не му припишувај здруженик, Клања и намаз, дели зекат и постиго го месецот Рамазан. Бедуинот рече, се комлам во оној во чија рака е мојата душа. Јас на ова нема ништо да додадам. Кога бедуинот се сврте и тргна, веровесникот салаллаху алейхи во селем рече, кого радува да погледне во човек кој ќе биде жител од жителите на дженнет, нека погледне во овој човек. Ебу Хурейре, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол. Возвишениот Аллах рекол. Секое човеково дело му припаѓа на него освен постот тој е мој и јас за него посебно наградувам постот е щит па кога некој од вас пости нека не зборува лошо и нека не гавами доколку некој го навредува и напаѓа нека му каже, јас постам. Се колнам во оној во чија рака е Мухамедовата душа. Здивот од устата на посташот е попријатен кај Алла од мирисот на мискот. Посташот има две радости. Кога ифтари се радува на својот ифтар а кога ќе го сретне својот господар, ќе се израдува на својот пост. Во друга верзија, која ја бележи Бухари стои, постачот ја остава својата храна, пијалак и страстите поради мене. Постот е мој и јас за него наградувам, а секое добро дело се наградува десеткратно. Во верзијата која бележи муслим стои. За секое дело човекот ќе биде повеќекратно награден. Секое добро дело се наградува десеткратно, па се до седумстотини пати. Возвишениот Аллах рекол – освен постот, тој е мој и јас за него наградувам. Мојот дроб ги остава страстите и храната поради мене. Постачот има две радости. Прва е кога ифтари, а втората кога ќе го сретне својот господар. А дивот, од устата на постачот, на Аллах му е попријатен и поубав од мирисот на мискот. Пренесува е Бухуреире, ради Аллаху Анху, дека Аллаховиот пратеник, салјаллаху алейхи васелем, рекол, кога ке настапи првата ноќ од месецот Рамазан, се врзуваат шејтаните и бунтовните джинни, Се затвораат вратите на огнот. И не се отвара ни една врата од него. И се отвораат вратите на Дженнет И ни една не се затвора од него. И повикува повикувач. О ти кој посакуваш добро, пристапи. О ти кој прави зло, прекини кај Аллах има секоја ноќ луѓе кои ќе ги ослободи од тогнот и тоа секоја ноќ. Пренесува Ебу ради Аллаху Анху дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи васелем рекол Нека пропадне оној човек во чие присуство ќе биде споменато моје име и не донесе салават на мене. Нека пропадне оној човек кој ќе го дочека Рамазанот и замине, а тој не успее да му се простат гревовите. Нека пропадне оној човек кој ќе ги доживее во старост своите родители и него внесат од дженнет. Ibn Abbas, Radi Allahu Anhu prenasua. Deka Allahyut Pratinik sallallahu alayhi wa sallam requl. Umra na Pravana W Ramazan vredi kulku ajilak. Prenaswa Ebu Huraire. Dikka Allahoviat Pratinik Sallallahu Alehi wasallam rekl. колку има од оние што постат, а немаат од нивниот пост освен глад, и колку има од оние што клањаат ноќе, а немаат од нивното клањање освен бдење. Ебу Хурејре, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, Саллаллаху алейхи вовселлем реков: „Кој нема да го остави лажниот говор и постапувањето според него, Аллах нема потреба од него да го остава своето јадење и пиене.“ Ебухурейре ради Аллаху анху пренесува Тек Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи вас селнем, рекол, Кога некој од вас пости, нека не зборува безрамно и нека не го крева гласот. Ако некој го навредува или пак го нападја, само нека рече, јас постам. Ебу Хурейре ради Аллаху Анху пренесува дека веровесникот Аллаху алейхи васелем рекол кога некој од вас во заборав нешто ќе касне или пие нека продолжи со својот пост оти него на вистина Аллах го нахранил и напоил Ебу Хурейре ради Аллаху Анху пренесува дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи во селем рекол. Кој на Аллаховиот пат ќе зртвува два вида на имот, ќе биде повикан од вратата на дженнет. Аллахов робе, тоа е големо добро. Кој редовно и истрајно извршува намаз, ќе биде повикан од вратата на намазот кој се бори на Аллаховиот пат, ке биде повикан од вратата на джихад, кој пости, ке биде повикан од вратата Аррејан, а кој дели милостиња, ке биде повикан од вратата на милостина. Тогаш, Ебу Бекар, ради Аллаху Анху, запраша, Аллахов пратенику, подраг си ми од татко ми и мајка ми. Од било која врата да биде повикан човекот веќе успеал. Но дали некој ќе биде повикан од сите врати? Да, рече пратеникот, салјаллаху алейхи васелем, и се надевам дека ти ќе бидеш еден од ниф. Сехал Ибн Саад ради Аллаху Анху пренесува дека веровестникот салаллаху алейхи во селем рекол Во дженнетот постои врата која се вика ар рајан На судниот ден на таа врата ке влезат само постачите и никој друг. Ке се каже, каде се постачите? тие ќе дојдат и никој освен тие на таа врата нема да влезе. А кога ќе влезат, ќе се затворат и никој повеќе на тие врати нема да влезе. Ебу Саид Ал Худри, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи ва селем, рекол, кој Аллахов роб ке пости еден ден на Аллаховиот пат, Аллах поради постот за тој ден, неговото лице ке го одалечи од тогнот за 70 години. Ебу Хурейре, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекову, кога ќе настапи Рамазан, се отвараат дженнетските порти, а се затвораат джехеннемските и шейтаните се ставаат во окови. Енес, ради Аллаху Анху пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, станувајте за сехур. На вистина, во сехурот е берекет. Амар Ибнул Ас, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, разликата помеѓу нашиот пост и постот наследбениците на книгата е сехурот. Сехал Ибн Саад, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, луѓето секогаш ќе бидат во добро, се додека брзаат за ифтарот. Асхабот Селман Ибн Амир Эдабби, ради Аллаху Анху, пренесува, дека веровесникот салаллаху алейхи и васелнем рекол, кога некој од вас сака да ифтари, нека ифтари со урми, а ако нема урми, тогаш со вода, оти таа е чиста. Аиша, ради Аллаху Анха, кажува, кога ќе настапеа последните 10 дена од Рамазан. Аллаховиот пратеник, салјаллаху алейхи васелем, тие нјоки ги поминуваше во Ибадет. Своите кучни членови ги будеше за намаз. Необично се трудеше во Ибадетот и би избегнувал брачен однос, посветувајќи се исклучиво на Ибадетот. Аиша ради Аллаху анха рекла Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи васелем го затекнуваше зора а тој беше во состојба на джуну плук, после интимен однос па че се избањаше и постеше Ебо Хурейре, ради Аллаху анху пренесува, дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, најдобар пост, после постот во Рамазан, е постот во Аллаховиот месец, Мухаррем. А најдобар намаз, после пропишаните фарз намази, е ночниот намаз. Абдуллах Ибн Масуд пренесува дека Аллаховиот пратеник салеллаху алейхи васелем рекол Кој има можност да се ожени, нека се ожени, бидејќи тоа подобро делува во наведнување на погледот и најсигурно го заштитува половиот орган, а оној кој не е во можност да се ожени, нека пости бидејќи постот е еден вид на заштита. Сеубан, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол Постот на месец Рамазан е рамно на 10 месеци пост, а постот на 6 дена од шевал после него, е рамно на два месеци, па така, тоа представува дека цело време постел. Ебу Ејуп, ради Аллаху Анху, пренесува, дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи васелем рекол, кој ке го испости месец од Рамазан, потоа го проследи со уште шест дена од Шевал, како да постел цела година. Абдулла Ибн Аббас ради Аллаху Анху рекол, Аллаховиот пратеник, салјаллаху алейхи васелем, беше најдарежлив меѓу луѓето. А најдарежлив беше во Рамазан, кога се сретнуваше со Джибрил алейхи салам. Джибрил алейхи салам се сретнувал со него секоја ноќ во текот на Рамазан и заедно со него учел Куран. Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем кога се сретнувал со него бил подарежлив од ветрот кој донесува плодноносен дожд. Отаиша, ради Аллаху Анха, се пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, кој ке умре, а му останал задолжителен пост, нека напусти за него најближната роднина. Ебу Хурейре ради Аллаху Анху пренесува дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи васелем рекол кој ке ја помине ноќта на кадар во Ибадет верувајчи и надевајчи се во награда ке му бидат простени изминатите гревови. Од Аиша ради Аллаху Анха се пренесува дека Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем рекол Барајте ја лејлетул кадр во непарните ноќи од последните 10 дена од Рамазан. Аиша, ради Аллаху Анха, вели. Го прашав на Аллаховиот пратеник, саллаллаху алейхи ва селем. Што мислиш кога би знаела во која ноќ се наоѓа лејлетул кадар? Што да учам во неа? Тој и одговори. Учи, Аллаху мој, ти си оној кој простува и облагородува. Ти го сакаш простувањето, прости ми мене. Ебу Катаде, ради Аллаху Анху, пренесува дека лаховиот пратеник, саллаллаху алейхи васелем, запрашан за постот на денот на Арафат, па рекол. Постот на Арафат ги бриши гревовите направени во минатата и идната година. Ибн Аббас, ради Аллаху Анху, пренесува, дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, рекол, ако останам жив, до идната година ќе го постам и деветиот ден од Мухарем. Ебу Катаде, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, бил прашан за постот на денот на Ашура, па рекол, ги бриши гревовите од минатата година. Ебукатаде, ради Аллаху Анху, пренесува дека Аллаховиот пратеник, салаллаху алейхи васелем, бил прашан за постот на понеделник, па рекол, тој е ден во кој сум роден и ден во кој сум испратен како пратеник. Или рече, и ден кога ми е спуштена објавата. Ебу Хурейре ради Аллаху Анху пренесува дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва селем рекол Во понеделник и четврток делата се изложуваат пред Аллах. Па сакам моето дело кога ќе се изложи да бидам постач. Ебу Хурейре, ради Аллаху Анху, рекол Мојот миленик, близок пријател Мухаммед, салјаллаху алейхи васелем, ме советуваше да постам три дена од секој месец да кланјам два рекати духа намаз и да кланјам витар намаз пред да заспиам. Алхамдулилахи леди би ни аметији тим му салихат. Благодарността му припажа на Аллах, со чија заслуга и благодат завршуваат сите добри работи.